веќе денеска во собраниска процедура измената на Законот за здравствена заштита, со кој што дозволуваме да доктори кои може да прават системна ротации во институции во кои што нема регистрирано дејност, што досега беше забрането, сега тоа го прават. Со други зборови, доколку нема доктори од една специјалност во некоја болница или здравствен дом, заради што таа дејност не може да се извршува, досега доктори од таа специјалност од, на пример, клиниките во Скопје или било која друга болница, беше забрането да доаѓаат по системна ротација. Сега тоа го дозволуваме, се со цел да експертите и специјалистите кои што ги имаме од одредени специјалности може да доаѓаат по тие градови, на тој начин правејќи ја услугата достапна повеќе до пациентите. Наместо пациентите да патуваат до поголемите центри и болници или да доаѓаат во Скопје, сега експертите и специјалистите ќе доаѓаат во болниците. Очекуваме дека денеска собранието ќе изгласа промената на овој дел од Законот за здравствена заштита. Во овој изминат период од 2 години примени се рекорден број на луѓе, пред се здравствени работници, над 30 на неопределено, уште 30-тина со договор на дело и сега сите тие влегуваат во нашиот план и програма за трансформација на работниот однос, значи сите тие вработени со договор на дело ќе имаат трансформиран работен однос и ќе бидат вработени на неопределено. Понатаму, ова е една од институциите во рамки на 45 до 50 јавноздравствени установи кои што ќе бидат целосно реновирани во делот на коридорите, во делот на санитарите и во делот на осовременување на болничките соби согласно највисоките европски стандарди, нешто што како процес започнуваме до крајот на оваа година. Во здравствениот дом во Прилеп, во тек е финализирањето на акција на примање на сите невработени доктори и медицински сестри со цел да се зајакнат патронажните сервиси.